Ние продолжуваме понатаму со нашата емисија овде. Имам уште неколку минутки до самиот крај на отворената програма и имаме преубава декорација овде во нашето студио. Ова е овој преубав кревет кој што ги плени буквално сите колеги да дојдат и да си легнат. И навистина не мами сите, но тоа ќе го направиме малку подоцна. Јас знам, почитувани гледачи, дека нели многу луѓе имаат проблем со доброто спиење. Здравиот сон е нешто кое што му е неопходно на секој човек за да може нели да ги поднесе сите оние настани, сите оние притисоци, сите оние предизвици кои што го носи еден ден. Затоа треба да имаме убав и квалитетен оптимален сон барем од минимум 8 часа. Е сега, јас мислам дека доколку имате вие проблем со вашето спиење, време е да заврши тој проблем, време е да заврши таа несоница, вртење во креветот де лево де десно, неудобен душек, неудобна перница. Тоа како што кажав е време да заврши. Многу луѓе го избегнуваат, ја избегнуваат потрагата по идеален душек и по идеална перница затоа што нели потребно е многу време, па ќе одите по многу дуќани, по многу продавници, па никако на крај не може да си направите еден убав комплет. Е сега, како што кажав, оваа потрага е минато. Скратете си пари, скратете си маки, скратете си нерви, како што велам јас, и слободно отидете во продавницата на Мој сан, која што се наоѓа во градскиот трговски центар, и на едно место најдете си се што е потребно. Најдете си добар квалитетен и мек душек, најдете си и одлична перница, како што кажав, нели сето тоа оди во комплет за добар и здрав сон. Ете, јас имам овде и перница, си имам и душек. Може и да си легнем јас на креветот, не е проблем, доколку дозволат колегите, но сепак тоа, како што кажав, ќе го направиме за малку подоцна. Почитувани гледачи, уште еднаш ќе кажам, во продавницата на Мој сан имате еден одличен кукен саем, кој што трае се до 1 мај, каде што, доколку отидете до 1 мај, можете да се добиете одличен попуст од 20 до 50%, мислам дека можам да се седнам. Да, одличен душек, ете, јас да ви потврдам, мек душек, 100% волна, кој што може да ја одражи и природната температура на вашето тело и нормално, како што кажав, да завршат оние преврт во вашиот кревет. Еве го и ова. Кукен сајм се за спиење од 20 до 50% доколку отидете во Мој сан до 1 мај. Ете го гледате ова. Е сега што е изненадувањето? Ви кажав дека имам едно изненадување, а тоа е дека еден од нашите гледачи кој што најбрзо ќе се јави, кој што сега веднаш ќе се јави овде во емисијата, ќе си ја добие овие прекрасна перница за спиење Далија. Ја имаме тука, ете, јас лично ќе ја врачам, така да јас ви посакувам среќа, како што кажав, оној кој што ќе биде најбрз, слободно нека се јави и да си ја добие оваа перница и да може да си спие како што треба, како бебе, нели, како што викаме, да си спие како бебе. По краткиот джингл кој што следува во продолжение, јас би сакала да слушнам кој ќе ја добие оваа перница, во чии раце ќе замине, во кој град се ми интересира, а за сите останати не заборавајте. Уште едно подсетување. До 1 мај во продавницата на Мој сан во градскиот трговски центар имате кукен сајм, каде што ќе си имате попуст од 20 до 50%. Ајде да видиме кој ќе освои оваа награда. Да, ете сум со перницата и верувам дека веќе го имаме и среќниот добитник. Ало, добар ден, да видиме кој не се јавува. Димитријоска од Кисела вода. Уште еднаш името, госпоѓо? Виолета Димитријовска. Виолета Димитријовска. Ви благодарам за вашето јавување, госпоѓо Виолета. Вие сте среќната добитничка на оваа перница. Јас ви посакувам мирен сон. Благодарам за тоа. Ете така, ви благодарам и на вас за вашето јавување. Уште еднаш нели можете да не побарате по завршувањето на емисијата за да ви кажеме како да си ја подигнете оваа перница која што ќе заврши во ваши раце.